Molenpi, ексклузивна линија на производи за нега на кожа, развиена од лиценцираната медицинска сестра Тина Марија Мацен и Робин Мацен, во соработка со дерматолози и експерти за нега на кожа во Европската лабораторија. Нивната цел е да развијат уникатен и бескомпромисен концепт на данска убавина, заснован на внимателно избрани моќни природни и активни состојки со највисок квалитет. Резултатот е линија на хранливи производи за нега на кожа кои се исклучително ефикасни, без да наштетат на животната средина или на здравјето на вашиот организам. Производите на оваа компанија пристигнаа и во Македонија. First of all, I say it's skincare line to share. That means it's both for men and women. Оваа линија е унисекс и за мажи и за жени. Се повеќе мажи денес употребуваат средства за нега на кожата, што многу ме радува. We developed them for 3.5 years and we wanted to make products that was great for your skin and wouldn't do anything to your Ние ги развиваме производите 3,5 години. Сакавме да направиме производи кои ќе бидат одлични за нега на кожата. Воедно производи кои нема да имаат негативни влијанија врз вашите хормони или врз вашиот организам воопшто и да имаат уште повеќе природни елементи, што значи и нашите деца може да ги користат овие производи. Секој ден јас ги употребувам овие производи. Прво го чистам лицето, а потоа го користам тоникот кој ја балансира pH вредноста на мојата кожа, со што ја подготвува за следниот чекор и е без алкохол кој би ја исушил кожата. Цело време го користам производот Visible Face Lift, зависи колку сум долго на сонце во текот на денот. Visible Face Lift производот ги пополнува од надворешната страна брчките, неправилностите на лицето и ги опушта мускулите. И она што е важно, ефектот веднаш се забележува. Ако го користите секој ден, ефектот е уште поголем. Потоа ја користам кремата за очи, која што ми помага да ги редуцирам темните кругови околу очите и подоеноста. Во текот на денот ја користам анти-ејдж кремата, а ноќе регенеративната. Уште еден производ од кој сум многу задоволен Доволно е маслото за лице и тело кое ја прави мојата кожа свежа, кожата ми сјае долго време. Овие производи се одлична замена за ботокс и филер. For people who wants to use botox or fillers, you can use it as a supplement. За луѓето кои веќе се одлучиле за ботокс и филер, овие производи се како додаток, а оние кои не сакаат да употребуваат ботокс и филер, може да ги користат овие производи како алтернатива. Посебно ако имате состаноци, важни настани, овие производи се корисни за кожата да блеска. Овие производи пред се нудат квалитет и внимателно избрани состојки. И јас ги користам истите производи како Тина, посебно, бидејќи имам 50 години, негата на кожата е под број 1, морам да изгледам убаво. Исто така, оваа линија е за сите кои имаат јавни професии како водители, новинари, пеачи, актери. Кожата мора во секој момент да ви делува здраво, па оваа линија е доста барана токму од луѓето од тие професии. Бихип многу години е присутна на светскиот пазар, израснувајќи во една од најголемите и секако најбогатите компании во својата област. Во рамките на оваа компанија активно работи како партнер и производител на дел од производите токму компанијата Molenpi. Бихип компанијата започна со работа пред 2 години, а во неа има тројца луѓе кои имаат над 20 години искуство на ова поле. We decided that we wanted to create something very special, something products that was, you know, the highest range possible. Одлучивме дека сакаме да создадеме нешто посебно, производи со највисок квалитет. Започнавме со истражување неколку години предходно, а она што сакавме да го постигнеме се производи со висок квалитет и по пристапни цени. А начин на продажба со луѓе кои веќе ги користат производите и им кажуваат на другите луѓе за истите. Во Данска и во скандинавските земји воопшто, посебно луѓето бараат висок квалитет, прашуваат кои состојки ги имаат самите производи и се обрнува многу внимание на тоа. Освен тоа, ние имаме голема контрола на производите, па кога ја основавме компанијата, се проширивме и во Словенија, каде ни кажаа, ако го поминавте контролниот систем во Данска, кој важи за еден од најстрогите, тогаш и ние ги прифаќаме производите. Македонија е една од земите во кои ги пласираме нашите производи. Цела Европа е наш таргет пазар, а во овие 2 години се повеќе го освојуваме европскиот пазар. Македонија е 8-ма земја во светот каде може да се пронајдат овие производи. But then Sweden came along and Norway came along.
Later on it was Holland, it was Spain. Тука ја имаме Шведска, Норвешка, Холандија, Шпанија, Италија и сега Македонија. Овде започнавме со линијата за нега на кожата. Состојките се многу популарни и квалитетни, но ние исто така имаме производи од нутриционизмот како линија за повеќе енергија и здрав начин на живот. Овие производи исто така за некој месец ке ги имаме во Македонија. Данската компанија работи преку директна продажба и ние сме среќни и горди што можеме ексклузивно да го понудиме асортиманот на производи на Mall & Bee преку нашата мрежа на дистрибутери во Европа, истакна Мацен. The way we have built the system is that people that are happy about the product tell other people about the product. Главната разлика е прецена, начинот за продажба и начинот на кој го развивме системот, така што луѓето кои се среќни и задоволни со нашите производи им кажуваат на другите луѓе. И ако веќе сакате да ја постигнете таа цел, ви требаат производи со навистина висок квалитет кои навистина функционираат. Нутритивните производи, например, ги користат бројни спортисти во скандинавските земји и се многу задоволни. Сите производи на Mall & Bee се дерматолошки тестирани. Целта е да се понуди на купувачите уникатен и квалитетен концепт на убавина, базиран врз внимателно избрани природни и ефективни состојки, линија која не ја загадува околината, а ја подобрува состојбата на кожата. But if we talk about the skincare line, you know, there's a rose hip oil, which is a really, really important ingredient. Ако зборуваме за линијата за нега на кожа, тука е пред се маслото чипинка. За нутритивните производи имаме специјален протеин кој е развиен во Данска, со значителни резултати за спортистите. Имаме повеќе од 100 состојки во двете линии. Ние туку што започнавме. Јас доаѓам од компанија која има профит од 1 билион евра годишно, а за да стигнат до тоа ниво им требаат 30 години. Тоа е долг пат кој треба да се помине. Многу луѓе денес сакаат да изгледаат помладо, но и да имаат здраво тело и здрава кожа, а нашите производи се вистински избор за тоа. Mall & Bee всушност значи Mansion of Love and Beauty, односно палата на љубовта и убавината. Нивната цел е да се развие единствен и бескомпромисен дански концепт на убавина, базиран врз внимателно избрани природни и активни состојки со највисок квалитет. Со внимателно избраните состојки и високиот квалитет, Mall & Bee производите се прифатливи за сечија кожа.